Во рамките на националната еколошка иницијатива Македонија без отпад 2012, според најавите и однапред изготвениот план за акција, во саботата на 6 октомври дел од граѓаните на општината Крива Паланка го дадоа својот придонес во напорите да ја разубавиме нашата татковина. Во контекст на добропознатата парола "Мисли глобално, делувај локално", упатствата беа секој во својот двор, поточно во своето место на живење. Ние уште неколку дена пред почетокот на самата акција, која втор пат ја организираат Министерството за животна средина и просторно планирање и Асоциацијата за чиста животна средина, Ајде Македонија, ги повикавме сите заинтересирани од нашето населено место, кои што се во можност да се вклучат и да им помогнат на оние кои организирано се подготвуваат да го чистат градот. Сепак покрај вработените во општинската администрација и неодменливите ученици и нивните предпоставени од локалните образовни институции, главниот товар на активностите го понесоа јавното предпријатие Комуналец и времено ангажираните општи работници, но и вработените во подрачните одделенија за заштита и спасување и од Центарот за управување со кризи. Целта на акцијата повеќе од јасна, да се исчисти отпадот фрлен на несоодветните места и да се подигне свеста кај граѓаните за правилно управување со него. Па така одговорните одбраа неколку локации на диви депонии или места каде што беше потребно да се интервенира во нашата општина. Се чистеше кај подрачното основно училиште во селото Мождивњак, во населбите Цоне Фрит и Единство, кај мотелот Македонија и патот кој води кон манастирскиот комплекс, како и во коритата на Крива и на Дурачка река. Екипата на Златен канал посети неколку од локациите. Тргнавме од задопштинската зграда заедно со локалната администрација на чело со градоначалникот Арсенчо Алексовски. Уште пред 8 часот утрото сите беа на собирното место, па откако беа поделени инструкции, но и вреки и ракавици, акцијата можеше да почне. Како што беше планирано, општинарите го прочешлаа течението на Крива река од популарно наречениот Виолетов мост па се до мотелот Македонија. За волја на вистината, споредено со минатите акции, токму на овој потек, градоначалникот и неговите соработници се соочиле со помала количина смет, што охрабрува. Самиот Алексовски задоволно констатираше дека или последниот пат одлично ја завршиле работата, или пак еко свеста кај граѓаните полека се буди. Најдобро е ние вакви акции воопшто да не спроведуваме, да имаме свест кај граѓаните дека отпадот треба да го фрлаат на одредени места, дека не треба да се фрлаат по реката, по некои диви депонии да се прават. Ние сме дел од администрацијата кои сме во речното корито, други делови има во некои диви депонии што ги рачистуваме, школите ги собираат хартијата, ја собираат хартијата, така да вклучени сме добар дел од институциите, но сепак баш она што рековте вие, треба малку свеста да ни проработи дека околината е наша, ние живееме тука и треба да имаме здрава околина. Дај Боже да имаме што помалку вакви акции, а што почист град. Денеска ние се вклучуваме во акцијата на цела Македонија и ние како општинска администрација излегавме, се договоривме да општинската администрација го на некој начин рачисти отпадот од коритото на Крива река, од потекот на Илјаков мост до Сички мост, и односно до мотелот Македонија, ќе видиме се тоа на што е ѓубре ќе го собереме, ќе видиме дел од акцијата. Јас сум како градоначалник задоволен од одзивот, од ангажирањето на општинската администрација и се надевам дека акцијата ќе протече во најдобар ред во цела Македонија, така и кај нас. Со колкав отпад се соочивте вие и вашите вработени, дали не идовте на многу работа или? Па искрено кажано да ви кажам, ние ваква акција спроведовме пред 2 години да ја чистиме Крива Паланка за еден ден. И одзивот беше исто така голем и на истиот овој потек бевме ние и имавме многу повеќе отпад. Тогаш него сега мислам дека да кажеме дека свеста на граѓаните е проработена, дека не е толку дека луѓето почнуваат да се грижат за својата околина, но сепак тоа е малку и треба да се продолжи со оваа работа и мислам дека ќе полека ќе постигнеме целта. И ние не запревме тука. Подружењето со општинарите ги посетивме времено ангажираните општи работници кои расчистуваа кај мотелот Македонија и се подготвуваа да тргнат по патот на кај манастирскиот комплекс. Луѓето на кои наидовме тука изјавија дека овде наишле на предели кои барале малку поголем ангажман. Така беше и на преостанатите диви сметишта кои што беа планирани за расчистување. Собраниот отпад пак вработените во јавното предпријатие го транспортираа до градската депонија. На патот кон општинското основно училиште Јоаким Крчовски минавме крај течението на Дурачка река, чие што корито исто така се расчистуваше.
Во училиштето пак не дочекаа дечињата и нивните учителки, но и еден голем куп стара хартија. И тие се активирале од раните утрински часови, но поради повеќето локации за посетување, ние стигнавме откако ја беа завршиле работата. Нивната задача, како и на другарчињата од преостанатите основни и од средното училиште во градот, беше да собираат стара хартија. Вработените пак денот го искористиле за уредување на училишните дворови и простории. Психологот Марина Јакимовска-Митовска не го криеше задоволството од сработеното. Кај нас во училиштето беше договорено во 8 часот да почнеме активноста. Учениците претходно 2-3 дена веќе собираа хартија, отпад така и тука имавме еден собирен пункт каде што ги собравме сите тие отпадни материјали, нели? Од Сабајле во 8 часот дојдоа, најпрви имавме предавање на истата тема, некаде околу 100 ученици денеска, особено учениците што се вклучени во еко патролите кај нас во училиштето, што е состав на проектот Интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем. Значи, тие ученици беа повикани, некаде околу 100 ученици имавме. Се одржа предавање во мала сала и потоа акцијата се спроведе тука, значи се што беше соберено во посебни кеси, нели, ги собравме и сега чекаме, нели, за понатамошно да дојдат да ги соберат тој отпад што ќе оди на рециклирање, нели, понатаму. Споменавте дека имате екопатроли, што значи дека континуирано имате активности на ова поле. Дали мислите дека е доволно или потребно е да се организираат вакви акции што повеќе кај нас? Па вака, значи, мислам дека треба да има повеќе вакви акции, малку и свеста да проработи, нели, на граѓаните. Има подобрување за разлика, нели, од минатите неколку години, меѓутоа мислам дека вакави акции не се на одмет да има што почесто. Инаку ние сме вклучени веќе 2 години во проектот Интеграција на еколошка едукација во македонскиот образовен систем. Сега оваа година, значи, ги исполнуваме условите и ќе аплицираме за зелено знаме. Значи, ние потоа ќе бидеме, доколку го добиеме, нели, тоа зелено знаме, ќе бидеме прогласени за еко училиште. Значи, сепак работиме и, нели, на секоја акција се јавуваме кога станува збор за екологијата. Веројатно најголемата придобивка и она што охрабрува е дека и днината останува во раците на овие екосвесни кривопаланчани, кои имаа јасна порака за своите повозрасни сограѓани. Кажи ни ти како се викаш? Богдана. Богдана, ти што донесе ова утре во училиште? Хартија. Хартија? Колку донесе? Колку книги, весници? Едно кесе? Да. Кажи ни, доволно ли е чиста кривопаланка или треба луѓето да внимаваат каде фрлаат ѓубре? Па треба да внимаваат каде го фрлаат ѓубрето. Ти внимаваш? Да. Телана. Телана, ти што донесе утре? Хартија. Колку хартија донесе и од каде ја собра? Од дома ја собра. Што донесе? Книги, весници? Книги, весници, тетратки. Често учествуваш во вакви еколошки акции? Да. А кажи ни, доволно ли е чиста кривопаланка или треба уште да поработиме да ја почисти? Па треба да внимаваат луѓето. Во контејнер. Сара. Ти што донесе ова утро? Хартија. Хартија, а дома ја собираше, од каде ја најде хартија? Од дома. Тоа беа книги, весници или? Весници. Дали често учествуваш ти во вакви еколошки акции? Да. Среден. Среден, ти единственото момче овде. Кажи ни ти што донесе утро? Хартија. Колку хартија донесе? Една кеса. Цело кесе. А ѓубре кога имаш во раката, каде го фрлаш најчесто? Во корпата. Што им препорачуваш на твоите врсници, па и на постарите, каде да фрлаат ѓубре? Да го фрлаат отпадот во корпите. Слушнавте, доколку овој пат пропуштивте да се вклучите, активирајте се при следната акција. Не се бара посебен ангажман. Може да се потрудите да го исчистите дворот околу својот дом и да ја предадете непотребната хартија и пластика на одговорните екологисти. Инаку по пилот обидот во 5 општини, акцијата Македонија без отпад 2012 овој пат опфати 60 на општини, во кои се чистеше на 463 локации. Во проектот на државно ниво се вклучија голем број функционери, како и странски представници во Македонија.